Сега бројките навистина се намалуваат, значајно се намалуваат ново дијагностицираните случаи на ден, значајно се намалува R0 факторот на преносливост и значајно се намалуваат бројот на пациенти кои што треба да се хоспитализираат. Болниците ширум државата се практично полупразни. Беа некои од нив и без слободни места, некои со 5 до десетина проценти од капацитетот слободен, сега тоа повеќе не е така. На инфективната клиника после сериозно долг временски период има над 30 кревети слободни и на интерните клиники над 100 кревети слободни, а еден сериозно долг временски период таа бројка на слободни кревети беше помеѓу 20 и 30. Очигледно е дека се намалува притисокот и дека спласнува и притисокот кон центрите за тестирање и кон болниците. Можно е да има некаков мини пик и понатаму. И како и секогаш досега, веројатно би се должел на непочитување на мерките.